Vesti na kanal 8, dobar ден. Градоначалникот на Општина Кочан и Николчо Илиев на средба со новинарите ја истакна сериозноста на ситуацијата предизвикана од ширењето на коронавирусот. При тоа ги повика граѓаните најстрого да се придржуваат кон правилата за однесување во оваа воредна состојба. Во нашата општина се уште немаме регистрирано инфицирани лица со коронавирусот, состојба што радува, меѓутоа и обврзува да сите ние доследно ги почитуваме сите мерки и препораки и да дадеме свој личен допринос во спречување на ширењето на коронавирусот. Во општина Кочани во моментот има во самоизолација 148 лица кои што се дојдени од средно и високо ризичните земји. Мојот апел и повик до сите овие лица доследно да ги почитуваат пропишаните препораки, се со цел да спречиме инфицирање и ширење на заразниот вирус. Мерките и препораките од надлежните институции секојдневно се прошируваат. Ги повикуваме граѓаните да се придржуваат кон препораките на Министерството за здравство и владата, меѓу кои секако и на новата мерка за воведување на полициски час. Исто така, повикуваме да се почитуваат мерките и заклучоците донесени на последната средба на Обштинскиот кризен штаб. Повикувам сите кафемати во градот да бидат времено затворени. Да нема собирање на помалските продавници во населените места и во градот. Подготвуваме распоред за работа на зелените пазари, распоред на тезгите, на пазарите и секако бараме доследно почитување на препораките како од продавачите, така и од страна на купувачите. Територијалната противпожарна единица денеска ќе изврши дезинфекција на влезовите на зградите и лифтовите. Комуналното јавно предпријатие ќе врши редовна дезинфекција на улиците и на местата за одлагање на отпад. Наредната седница на Советот ќе се одржи во услови како што ќе налага настанатата состојба. Во периодот што следи, многу е важно да се информираме правилно и со проверени информации. Во периодот што ни престои, повикувам медиумите да продолжат да помагаат со своето одговорно и професионално известување. Само така ќе имаме јавност информирана точно и навремено. И уште еден повик до сите граѓани, односно една моја искрена желба, сите да останеме на висина на задачата и посакувам пред се добро здравје и многу среќа во периодот што е пред нас. Шест лица од Кочани биле приведени во полиција заради прекрашување на мерката за полициски час. Надлежните органи упатуваат повик до граѓаните да ги почитуваат законските одлуки за да се избегнат можностите од ширење на коронавирусот. Мерката за ограничување на движењето на јавни простори по 21 часот, популарна како полициски час, главно се почитувала на првиот ден по нејзиното донесување. Сепак, извесен број граѓани во повеќе градови низ државата добиле јавни предупредувања од полициските службеници. Се дознава дека 6 лица од Кочани и едно од Виница биле приведени за непочитување на мерката. Можно е да заработат и пријави за непочитување на законските мерки за заштита од епидемија, но и за напад на службено лице затоа што биле агресивни при приведувањето. Од Министерството за внатрешни работи информираа дека се постапувало превентивно, односно најголем број од граѓаните кои го прекршиле ограничувањето на движењето биле предупредувани. Премиерот Оливер Спасовски повика граѓаните да ги почитуваат мерките за ограничување на движењето, за да се избегнат казни и други санкции. Граѓаните треба да знаат дека во вакви вонредни околности треба сите да се однесуваме и вонредно и многу одговорно. Јас упатувам порака да се почитуваат одлуките, наредбите кои што ќе ги добијат од одвластените службени лица и да го почитуваат, да ја почитуваат оваа забрана за движење, меѓутоа и забраните кои што се однесуваат и на дневно движење, групирање во групи и така натаму. Бидејќи одговорноста е на сите нас. Ова не е битка само на институциите, ова не е битка само на здравството, на медицинскиот персонал, на полицијата, на армијата.
Оваа битка е на секој еден граѓанин на нашата земја и колку поодговорно се однесуваме, толку и подобри резултати и многу побрзо ќе се справиме со целата оваа ситуација. Јас во оваа прилика апелирам до секој еден граѓанин на одговорноста, апелирам да останат дома во наредните денови, да не се излегува без нужна потреба од домовите и само на тој начин ќе помогнеме да застанеме на патот на ширењето на вирусот. Од Министерството за внатрешни работи пак информираа дека се постапувало превентивно, односно најголем број од граѓаните кои ги прекршиле ограничувањата на движењето биле предупредувани. Сепак, во текот на наредните денови полициските службеници ќе преземаат соодветни мерки за санкционирање. На првата ноќ од воведениот полициски час, полицијата изрекла вкупно 74 опомени за граѓаните во повеќе градови во државата. Тие не ја почитувале мерката за ограничено движење. Една од мерките за заштита од ширењето на вирусот COVID-19 е и дезинфекцијата на јавните површини и влезовите во колективните згради. Во акцијата се вклучени и екипи од противпожарната единица од Кочани. Необходноста од дезинфекција на јавните простори, каде има поголема фреквенција на граѓани, ги вклучи и вработените во територијалната противпожарна единица од Кочани. Тие во текот на изминатите неколку дена рачно ги дезинфицираат влезовите на зградите и лифтовите. Тоа е една од мерките за спречување на ширењето на коронавирусот. Нашата единица по добиените наски од градоначалнико и по препораките на владата излезена е на терен и прави дезинфекција по колективните домувања, правично, по збирните, како например што се банки и други места, за да се спрече ширење на овој вирус. Ке продолжиме се додека не се добие друга наска. Командирот на Кочанските пожарникари порача дека во овој период одговорното однесување на секој поединец е многу важно, посебно во одржувањето на просториите каде има почесто присуство на граѓани. Задача на секого е целосно да ги почитува мерките, препораките и задолженијата од владата, од Министерството за здравство и од Светската здравствена организација. Само со одговорно однесување сите може да дадат свој придонес во заштитата и грижата за јавното здравје. Бројката на лица во домашна изолација се зголеми и во соседна Виница. Изнесува 71 лица. Продолжува дезинфекцијата на улиците и јавните површини, а градоначалникот Ивица Димитров со уште еден апел за строго почитување на мерките на владата. Секојдневно и во Виница расте бројот на лица кои што се во домашна изолација, стигна до 71 лице. Станува збор за лица кои во општината пристигнале од странство, поточно од земјите кои се на листата на ризични земји зафатени со коронавирусот. Затоа повторно апел упати градоначалникот Ивица Димитров, одговорно да се придржуваат сите кон мерките и препораките од Министерството за здравство и Светската здравствена организација, да се избегнуваат непотребни контакти, да не се излегува без потреба да се седи дома. Апел и до оние кои доаѓаат од странство, задолжително да се самоизолираат и да се пријават кај надлежните институции. Коронавирусот е вистинска опасност. Секој од нас носи огромна одговорност во оваа битка. Искрено се надевам дека свеста се буди кај сите граѓани, бидејќи без вас не можеме да победиме. Мерките мора да се почитуваат. Ги носиме за заштита на јавното здравје, за да спасиме животи. Седете дома, заштитете се себе си, заштитете ги најблиските, се вели во апелот на градоначалникот Ивица Димитров. Согласно одлуките на кризниот штаб на општината Виница, јавното предпријатие Солидарност проложи со дезинфекција на улиците во населените места Липец, Блатец, Истибања и Јакимово. Во попладневните часови пак ќе се врши дезинфекција на најфреквентните улици и локации во Виница. Од општина Виница меѓу другото ги известуваат граѓаните дека Министерството за внатрешни работи во функција ги стави бесплатната телефонска линија 0800 00201 и мејлот МВР информации и услуги
moj.gov.mk, каде граѓаните ќе може да добијат соодветна информација во однос на функционирањето на услугите и сервисите на МВР во предстојниот период согласно состојбата со коронавирус и препораките на владата. Сите сомнителни случаи, непридржување кон предвидените мерки за самоизолација, избегнување на пријавување луѓе кои се вратиле од странство или пак прекрашување на мерките за ослободување работници, граѓаните може да ги пријават на споменатите броеви. Телефонскиот број ќе работи 24 часа. 7 лица се во самоизолација во општината Зрновци. Од кризниот штаб на оваа општина информираат дека тестот на лицето кое поради симптоми на вирусот беше испратено на анализа е негативен. Остануваат апелите до сите да ги почитуваат мерките на владата за седење дома. И Општина Зрновци секојдневно одржува состаноци со кризниот штаб и ги информира граѓаните за евентуални нови мерки. Согласно препораките кои произлегаа од состанокот на кризниот штаб во Општина Зрновци, дел од мерките за превенција од коронавирусот се забрането користење на детските реквизити сместени во парковите во Зрновци, Мородвис и Видовиште, но исто така и заедничко користење или седење на една клупа по две или повеќе лица. Кризниот штаб донесе одлука со која го овластува лицето Стојан Чегоцев да врши проверка на сите јавни површини и доколку забележи заедничко седење на клупа или меѓусебно разговарање без пристојно расстојание од 2 метри, да ги предупреди и извести дека ќе бидат пријавени до кризниот штаб на Зрновци, а оттаму пријавени до МВР поради непочитување на мерките за превенција од коронавирусот. Одлука со која се наложува на маркетите да воведат редарска служба за спроведување на мерките и препораките за превенција од COVID-19. Комуналното јавно предпријатие Водна Кула и понатаму континуирано да врши дезинфекција на сите улици и останатите јавни површини во сите три населени места. Кризниот штаб се надополни со уште две лица, Гоце Нацев, вработен во МВР, и доктор Александра Гацова. Градоначалникот Блаже Станков информира дека кризниот штаб постојано ги проверува сите спекулации околу пристигнувањето на нови сограѓани од странство и истото се споделува до МВР. Констатирано е дека лицата ставени во самоизолација ги почитуваат мерките и истите секојдневно се контролирани од лица на МВР. Во моментов во оваа општина има 7 лица во самоизолација. Има ли едно лице во карантин на инфективното одделение во Штип кое поради високата температура се тестираше од заразата со коронавирус. Примероците од крв покажале дека тестот е негативен и затоа градоначалникот Станков смирува и апелира на строго почитување на мерките на владата за седење дома. Апел за почитување на мерките и за самоизолација на лицата дојдени од странство стигна и од Општината Чешиново Облешево. Скромно одбележани патроните празници на Основното училиште Раде Кратовче и Средното Лјупче Сантов. Положено цвеќе на бистите на правоборците. Други редовни се одржени по повод одбележувањето немаше. Поради состојбата со коронавирусот, скромно и во одсуство на други содржини и активности, училиштата Рада Кратовче и Лјупче Сантов го одбележаа патрониот празник. Директорот на Основното училиште Раде Кратовче, заедно со уште двајца вработени во училиштето, положија цвеќе на бистата на патронот во училишниот двор и на тој начин му одадоа почит на патронот Кратовче. Традиционално секоја година, на денешен ден, 23 март, нашето училиште го одбележува и го празнува патрониот празник. Но оваа година сите активности кои беа планирани од страна на наставниците и учениците ќе бидат одложени поради актуелната состојба со коронавирусот. Во насока да го испочитуваме предупредувањето од владата, односно сите да останеме дома и да се заштитиме од овој вирус. Инаку едно мало подсетување, нашиот патрон Раде Михајлов Кратовче и неговиот другар Лјупчо Сантов на 23 март 1944 година загинуваат на Осоговските планини во атарот на селото Главовица, со што испишуваат една крвава епопеја и го покажуваат вековниот стремеж на македонскиот народ за независна и самостојна држава. Вечна слава нека е на народните херои и никогаш да не ги заборавиме. И Средното општинско училиште Лјупче Сантов на ист начин го одбележа својот патронен празник. Положија цвеќе на бистата во училишниот двор и во паркот на Револуцијата. 23. март 2020 година се навршуваат 71 година од првата генерација на Кочанската гимназија Лјупче Сантов Кочан. Денеска е патронен празник на нашето училиште, еден свечен празник
кој што треба во поголем број да го празнуваме. Многу сме тажни што во редуциран број од максимум 5 професори и тоа председатели на училишен одбор, член на училишен одбор и јас како раководител на Љупчо Сантов Кочани го прославуваме само ние без нашите, без нашата сила и енергија, без нашите ученици. Требаше да биде одржана вечерна академија во која што со своји рецитали, драмски изведби, музички настапи ќе настапува нашите ученици, ќе беа доделени награди помеѓу двата патроната за сите оние кои што на еден или на друг начин ја воздигнаа гимназијата во изминатата година. Меѓутоа, нашата порака е на сите колеги и ученици да ги честитаме од Љупчо Сантов и Раде Кратовче да ги честитаме патрониот празник, а на сите граѓани да ги посакаме многу здравје и да издржиме во битката против пандемијата на корона 19, да примам на COVID-19. Да испратиме на силна порака до сите оние кои што се заболени да истрат во битка и со нови сили да продолжиме понатаму. Во знак на почит кон правоборците од Народно-ослободителната војна и делегација од Општина Кочани положи цвеќе на бистите во паркот на Револуцијата. При положувањето цвеќе и во двете училишта и во паркот беше почитувана социјалната дистанца и мерките за предпазливост од ширење на заразниот вирус. Преку дигитална платформа, бесплатни апликации, дигитални алатки и содржини за учење од дома. Наставниците се во постојан контакт со учениците. Продолжува учењето од дома и во кочанските училишта. Од 24 март се очекува да започне и онлайн настава во сите училишта во државата. Успешно се реализираат онлайн часовите на учениците скоро по сите предмети и во сите училишта, информираат од школските установи во Кочани. Целта е за време на прекинот на наставата да се анимираат учениците, користејќи го интернетот и социјалните мрежи. Децата и во вакви воредни околности да не го минуваат времето од дома пасивно, туку да го исполнат со совладување корисни и едукативни содржини. Засега тоа оди со дадени содржини од страна на наставниците, кои учениците ги решаваат и потоа ги праќаат на наставниците. Од 24 март би требало да почне и онлайн настава во сите училишта во државата. Веќе 9-ти ден како нашите училници се празни без нашите ученици. По тој повод, ние како училиште Љупчо Сантов Кочани се надеваме дека од утре веќе се припрема онлайн настава, за која што дополнително ќе бидат информирани сите колеги и ученици од страна на ангажираните лица од нашата гимназија. И другите училишта информираа дека работат проект за дигитална платформа за комуникација помеѓу ученици и професори. Голем дел од класните раководители имаат креирано Facebook групи за своите класови, па комуникацијата се одвива преку класните раководители, кои преку онлайн едукативните алатки се во постојан контакт со учениците. Околу воведувањето на онлайн наставата, од Министерството за образование и наука истакнаа дека до владата ќе достават предлог уредба за задолжително воведување на далечинско учење, односно учење од дома преку примена на техничко-електронски уреди, со цел продолжување на воспитно-образовниот процес во вакви воредни околности. Оттаму додаваат дека за формата на далечинско учење која ќе се применува согласно можностите, посебно можностите на учениците, ќе одлучуваат раководствата на училиштата и првенствено наставниците кои ќе имаат обврска да ја разработат и пренесат наставната материја, а потоа и да го проверат знаењето на учениците и за истото да го оценат. Со оглед на тоа што некои ученици немаат компјутери, телефони или таблети дома, некои пак ни интернет, од Министерството за образование и наука велат дека се подготвени да им помогнат на општините и училиштата во надминување на предизвиците кои ќе ги посочат, со цел воведување на одредена форма на далечинско учење и непречена реализација на воспитно-образовниот процес.
Почитувани со временската прогноза ги завршуваме и овие вести на канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Довидување.